Да се биде оптимист понекогаш е најрадикалното нешто кое што можеш да го направиш, но и да пријавиш прекршување на твоите права поради твојата сексуална ориентација или родов идентитет исто така. Никој не треба да трпи насилство, омраза или дискриминација. Никој не смее да ни ги одземе слободата и љубовта. Законите и институциите постојат за сите подеднакво. Доколку мислиш дека твоите права се прекршени, обрати се во локалното тело за заштита од дискриминација во Општина Штип. Ова е мултисекторско тело, формирано од представници на различни институции и граѓански организации, со цел успешно спроведување на законите за заштита и спречување на дискриминација на локално ниво. Пријави дискриминација по било кој основ, не плаши се. Можеш да сакаш кој сакаш.